Meme review. Ео, како сте джуджиња, добро утро. Добро дојдовте во ново видео. Денеска снимаме уште едно видео од видеата кај што гледаме колку луѓето можат да бидат глупи. Така нешто. Пошто видов дека претходното видео ви беше интересно и дека сакате втор дел, така да правиме втор дел. Јас сум првиот на листата за глупи луѓе, нема везе. Ова е тука со ме пола го испи више. Така да за денес колбрав 8 слики на кои што ќе реагирам, кај што луѓето се стварно глупи. Мора ние да бидеме глупи за некои други да може да се осекаат дека се паметни. Ја. Нема везе дечки да почнеме да реагираме на првата слика, да видиме што има на првата слика. Океј. Okay. Овие двајца, маш и жена, најверојатно нема да бидат добри родители. Пошто се глупи. За вие што не знаете, тоа што го држат во рака е, уствари, тест за бременост и проверуваат на него дали жената е бремена или не. Ама е ваха, кажете ми, не го гледате тестот за бременост, гледате само стиката, без тоа. Бремена е жената? Ало? Тука стомак има. Не ти треба тест за бременост, кога си више 9 месец само што ка се породиш. Не знам, овие двајца стварно не треба верат родители за тоа што ако не може да приметат дека жената е бремена со толкав стомак, онда не знам што им е проблемот, ама дефинитивно нема да бидат добри родители, пошто нема да го видат детето уопште, ќе бараат тест за деца, дали е живо или не, не знам. Не знам. Стварно не знам. Ме заболе главу што од првата слика. Сокче. Иначе, спонзор на денешното видео е Реплек Фарм. Одиме на следната слика. Океј. Okay. Да будем ловчика. Да будем војничка. Јокото отиде у вардар. Да плива малце. Дали сте свесни што ќе се деси кога ќе очкрапне копчето? Тоа снајперот што гледа из него ќе влезе од тука и ќе искочи тука. Пошто пушката кога дриш треба да попреш на рамо, а не зије преку рамо тука. Пошто кога стискаш, толку има многу моќ у нејзе што иде пфф, назад. И ако не те попре на рамо, за да ти ја задржи, за да гледаш, ќе ти иде назад. И не зије пред око, и така кога напреш, буквално ќе влезе тука и ќе искочи позади. И ќе стане Айронмен, пушкамен. Ој, е вкусно. Ама го испи више скоро цело. Нема дина за моната. Ајде идеме на следна слика да видиме колку луѓето може да бидат глупи. Оф. Бате, скапе бензинот, скапе. А зашо да го платјаме бе? Зими си го за дома бе, земи го. Блети, вози го закачи, пајде, вози, тере. Глупе, ама се дешава, ајде да кажеме се дешава, не е до толку, до поделен до 10, ова е глуп 4. Предходните беа 9 и 10. Ова е 4, пошто се дешава, заборел. Или може би сака да си земе бесплатен бензин за дома. Да не се задржувам многу затоа што ме заболува глава кога гледам ваха глупи луѓе, ќе треба да го испијам цел сок од Реплек Фарм што ми го дадоа. Така да идам понатака. Не. Не. Не можам да го сватам ова. Што ти е поентата? Со што и да работи таму, освен ако поентата не може да направи експлозија, онда е глуп. Тие, ако не знаете, се полни со запалливи гасови, кои што едно жарче е доволно за да направат. И сега, пошто се затворени, не може да влезе жар у нив. И ке речете, ама Дамјан, како ќе влезе жар, затворени се? Да, ама не мора да влезе жар за да се запала. Доволни само да се загреје металот околу нив и да се загреат гасовите и тоа па ќе направи пуф. И човеков, кога тоа ќе направи пуф, чукав ќе направи и толку ќе биде. Зашто си ме мајко родила работава? Со вакви луѓе никад нема да успееме. Со воку интелигентно неинтелигентни луѓе. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Не знам што кажав, ама нема везе. Осеќам дека па почнува да ме заболува главата. Ајде, молам, идеме на следната слика, молам.
Тоа е више смешно, а не знам више што да кажам. Овој човек е секунда пред брутална болка. Прво ще возгазил горе со ногата. Цак! Киде на боледување, дефинитивно киде на боледување од работа. Зашто не можеш да најдеш едноставно маса, обична маса, биро, е, тука, стај го и сечи. Зашто мораш на грбот, на човекот да го сечеш? Зашто мораш... Тој не е глуп, тој доле е глуп, тој доле е глуп што се натрпил, што се наместил така за да го сечат врз него. Не, двајцата се глупи. Почнало ме боли глава, ми се пријат. Иначе, правилен начин за отварање банана, можете да видите на интернет маймуните кога ги отварат, не од тука, тука од тука. Пробајте дома, ако имате банана, многу полесно се отвара и се тргава автоматски тоа црното не убавот. Вкусна! Сакате ASMR? И сега не можам да го изедам, многу ми да е. Знам шо ќе напад. Милкшейк. Домакин Дамјан. Само едно нешто можам да кажам. Много сум глуп. Како успеа да ми се истури, бе, зашто почнат да го тресам без капача на него, ало? Еј! Нема везе! Дедеме на следно, пошо више немам души, немам живци за да ги трпам многи, а почав јара за тупа пеја мон. Зашто мора да постојат вухо? 40, 70, 50, на мало е, па 30, па 80. Кој го преја патов? Кој ги преја знаци, бе? И чија била идејава за се тоа? Што сум ја Михаја Шумахер? Што сум ја формула драйвер? Што сум ја таксист? Ало? Уште две има само. Ова мест... Не брат, не, не брат. Не. Не можам да гледам оседен кога ќе почне да се движи сликава у секоја секунда. Што да кажам за сликава? Што да кажам? Ај, кажете ми вие што да кажам. За тие што не знаете, ова е моторна пила и тоа што го држи е кабле што кога го потегнува прави вуууу и моторната пила почне да сече. Моторна пила сече дрва. И меѓу нозе не е најдобро место за да држиш моторната пила кога ја палиш. Мој осекен болкава на човеков уште од сеја. И знам дека нема да има деца. Дефинитивно нема да има деца. И боја нема деца. Ако си толку глуп, по-добро што ќе нема деца, отколку да е толку глуп, и да има деца после тоа и децата да насерат таа глупост, таа глупавост. Кога сме више ке деца, најверојатно ја нема да имам, пошто не сакам децата мои да бидат глупи. Со бившата сакав да имаме деца, ама не можеме затоа што она имаше проблем еден, имаше големо чело и не сакам тоа да го пренесам на моите деца, така да... Да идеме на последната стика, вајда? Вајда? Пошто више мозоков ми... Вие сте криви, зашто ваха ме матартирате? Не ви беше доста првиот пат шумрев? Са и втор пат сакате да умрам. Срамна ви е. Последни некои джуджиња сте ми биле, сакате да ме матартирате, да ми умрат мозоците клетки, друго гледам ова. И онака неам многу, и тие да ми умрат две шо ги имам. Чао. Ти го заборив со. Не сакам да навредувам луѓе, не навредувам луѓе, јас сум добар човек, поштен човек, не вреѓам, супер сум. Мала се многу се фалам, ама нема везе. Окей сум, окей сум. Ама ова е глуп, да бидеме реални, ова е глуп. Значи, не можеш ти да врзеш мотор на нешто, исто кога си гостен на улица, без да си го врзаш. Што е тоа, зашо си го врза мотор? Значи, ти си бате глуп, тоа е тоа. Не можам више, доста бе. Доста бе, фала ви што ме наместивте, уште еднаш да правам вакво видео. И ако видео ви има 300 лайка ќе правам и трет дел. И ќе ви се наљутам.
Не оставајте лайк на видеоа, пошто некој предел да правам. Некој. Не стискај лайк, не стискај лайк. Ако си стиснал лайк иди доле, тргни во лайкот, да го нема. Некам 300 лайк да има видео, не сакам да правам тредел, пошто ме боли више глава од вакви видеа. А ја оставете коментар. Така да, фала ви дечки што гледавте видеоа. Ако гледавте до крај, коментирајте хештег боли глава за да бидете поздравени во наредното видео. Во претходното видео ви кажав да коментирате хештег Сергеј, вие коментиравте поздравот оди кај DH Gamer. Фала ти DH Gamer што гледаше видеото и што коментираше хештег Сергеј. Така да ако сакате да бидете поздравени во наредно видео, одете доле коментирајте хештег боли глава и еден од вас ќе биде поздравен во наредно видео. Дечки, шало на страна, ставете лайк на видеото. Исто така, заследете ме на Инстаграм, имам линк од мене во дескрипција на Инстаграм. И фала ви многу за 2000 фаловерс на Инстаграм, многу ми... За 2000 фаловерс на Инстаграм, многу ми значи. Се надам дека ќе продолжиме така и на 3000. Фала ви многу што гледавте видео, ставете уште наш лайк, дечки. И се гледаме во наредно видео. Peace.